Престојниот викенд ќе започне да се тркала фудбалската топка на терените во Втората лига Исток во рамките на пролетната полусезона од првенството. На програмата се натпревари кои уште на стартот ќе можат да доразрешат одредени дилеми околу тоа кои екипи како ќе играат и за што ќе се борат до крајот на сезоната. Особено интересна ќе биде битката за првата позиција која води кон прволигашка конкуренција. На врвот со 3 бода предност пред Брегалница од Штип презими Струмичка Беласица, која воедно е прв фаворит за освојување на шампионската титула. Струмичани во сабота гостуваат во Кочани, каде се апсолутни фаворити за освојување на бодовите и продолжување на победничката серија. За штипјани, но и за љубителите на фудбалот на Истокот, посебен интерес предизвикува дуелот на сестринските екипи Брегалница и Китго, кој воедно е дерби на колото, со оглед на бодовните салда и позиционираноста на табелата на второто и третото место, со само еден бод предност за постариот клуб. Плачковица од Радовиш и Победа од Прилеп ќе одат на 3 бода против Кожув, односно Пито Гули, со цел да побегнат од опасната зона. Интересно и неизвестно ќе биде и во Кавадарци, каде Каменица Саса ќе се обиде да го изненади заселениот Тиквеш, кој има прволигашки амбиции.